Подемот на консумеризмот им овозможи на родителите за своите деца да трупаат бројни играчки, облеки, колички и други предмети кои што им се неопходни, но со тоа се создава еден друг проблем, а тоа е прашањето на одржливоста. Ние решивме да организираме детски пазар, каде што самите дечиња ќе ги научиме на вредноста на нивните играчки и сите оние играчки кои што повеќе не се користат, заслужуваат да добијат ново детенце, нов дом, нова игра. Затоа решивме преку овој пазар тие да ги продадат своите играчки, а воедно и да си најдат некоја и нова играчка која што ќе си добие ново место во нивниот дом. Благодарение на граѓанските иницијативи на родителите, СЕПТ подигнува свеста за потребата од одржливост во поглед на играчките, облеката и останатите предмети за децата, а се покренува и прашањето како истите да ја ценат повеќе нивната вредност. Да бидеме искрени, одзивот е премногу добар. Искрено бевме пријатно изненадени. Штрк е онлайн платформа за продавање на детски и бебешки продукти од втора рака. Наша главна цел е да ја подигнеме свесноста кај родителите за купување продукти од втора рака.